Почитувани сограѓани, денес како претседателка на Унија на жени на ВМРО-ДПМНЕ на општина Прилеп, задоволство ми е да ве информирам за активностите кои ги спроведуваме ние жените, сплотени сите заедно, помагајќи им на нашите сограѓани преку различни културни, едукативни и хуманитарни акции кои се спроведуваат во нашата општина. Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ се грижи за своите граѓани. Токму затоа сакам да ве информирам дека на ден 7.2.2014 година, петок, во 19 часот, ќе се одржи трибина во Градската библиотека Борка Талески на тема „Да го откриеме ракот на дојка пред да знаеме дека постои“. Овие трибини ги водат експерти, докажани во своите области, кои на жените им ги пренесуваат своите знаења со цел да ги спречат несаканите последици. На трибината за превенција од рак на дојка своето знаење ќе го пренеси почитуваниот рентгенолог и наш сограѓанин, доктор Александар Ристески од приватната клиника Плодност, и затоа ве покануваме да присуствувате на истата. Трибините се само еден мал сегмент од мозаикот на активности кои ние ги спроведуваме. Често организираме акции за мерење на крвен притисок и шеќер, за кои граѓаните покажуваат огромен интерес. И овие акции се спроведуваат во нашиот град и во населените места. А резултатот од овие акции за нас е насмевката и благодарноста која ја добиваме од народот, на кого целосно му се посветуваме како Унија на жени на ВМРО-ДПМНЕ. Членките од Унијата на жени несебично им помагаат на граѓаните преку организирање на хуманитарни активности, секогаш грижејќи се хуманоста да дојде во вистински раце. Поголем дел од реализираните акции од страна на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ се идеи на граѓаните и членките, и ова досега се покажа како исклучително успешен начин на делување. Им се заблагодарувам на сите за ваквата соработка и посакувам да се продолжи со давање на идеи за реалните потреби на граѓаните. Ви благодарам.